Уште еден таков пример за скандалозното и противправното работење на владата на Социјалдемократскиот сојуз и Зоран Заев е незаконското разрешување на директорката за Фондот за иновации и технолошки развој. Имено, со решение на влада, после распишување на локалните избори на 10.8.2017 година, заведено под архивски број 02414/7, противзаконски се разрешува од должност директорката на Фондот за иновации и технолошки развој, Јасминка Поповска, со подпис од господино Зоран Заев.